Скопје е преплавено со билборди, а изминативе неколку недели доминираат политички пораки. На овој билборд во близина на Трговскиот центар Мавровка пишува дека во изминативе 6 години секој втор граѓанин сакал трајно да се исели од земјава, проследено со QR код. Откако го скениравме, кодот не однесе на YouTube каналот Твоја Македонија, каде се појави ова видео. Македонија е изградена од стремежите и од копнежите на великаните, за да биде силна држава на сретни граѓани. Што добивме? Држава во хаос. Систем во распаѓање. Почнуваме. За да дознаете кој стои за тоа, треба значително да се приближите до билбордот. На него, во долниот лев агол, со ситни букви е напишано дека нарачател е ВМРО ДПМН. Истата политичка партија има билборди и на други локации. Доминантни се пораките за сиромаштија, за застој во издавањето на пасошите и слично. QR кодот од сите билборди води до истото видео на YouTube, кое до сега има околу 800 прегледи. СДСМ пак со ударни бели букви потенцира дека стои за црвените билборди на кои се промовираат владини политики. Содржината главно е подсетник за месечната парична поддршка за учениците и за студентите, за покачувањата на пензиите и за субвенциите за компаниите. Прашавме и во двете партии, зошто се води кампања пред официјалната изборна кампања и колку е тоа етички. Владеачкиот СДСМ одбра да ги одмолчи нашите прашања. До ВМРО-ДПМН е пак имавме и дополнително прашање. Зошто со минијатурни букви се подпишуваат како нарачател на билбордите? Одговорот го пренесуваме интегрално. Зошто да не е етички? Прашањето е дали е законски. Сметаме дека секако е етички затоа што природно е политичка партија да е во постојана кампања. А тоа што ВМРО-ДПМН е со мали букви е прашање на дизајн и вкус. Исто како што тоа што СДСМ е со огромни букви и нема никаква естетика, на страна што нивните билборди се чиста измама. За разлика од нив, ние користиме податоци од релевантни извори како Светска банка, Transparency International, Завод за статистика и многу други. Партиите знаат дека не го кршат изборниот законик и затоа периодот пред официјалната изборна кампања повторно го користат во своја полза, вели поранешниот председател на Државната изборна комисија Александар Новаковски. Според законот, кога не се потврдени листите, не може да бидат санкционирани за почнување предвремена кампања согласно изборниот законик. И тие тоа вешто го користат. Но сега, ако знаеме дека сите тие ги знаеме веќе учесниците, нема да има измени освен виша сила некоја. И тие тоа го користат, дури и нарачател си ставаат долу кое, но викаат тоа е во склоп на редовните активности. Мене не може да ме уверат и не го прифаќам, затоа што од искуството кое го имам во другите земји, иако не е уредено со закон, тие го почитуваат затоа што таму многу е битно дека ето, кампањата е толку дена, зашто иначе би имале ние 20 дена кампања. Но господине Новаковски, ако ги погледнете билбордите, без разлика дали се потврдени или непотврдени кандидатите, партиите не ги истакнуваат нив на билбордите, туку се пренесуваат општи пораки. Мислам, се напаѓаат на политичко-партиска линија, не кандидат контра кандидат. Дали е ова оправдано? Да, е сега видите. Тука ќе се извадат на тоа ваше прашање. Ако вие превземите нешто, надлежните, и не верувам дека ќе превземе, не верувам. Ќе кажат дека не е кандидатот, ова се беа билборди во склоп на редовното работење на партијата, која критикува власта или власта ја критикува опозицијата. Кај гледате билборд на кандидатот за председател? Па ние знаеме дека се тие од тие партии кандидат за председател. На терен се видливи сите елементи на предвремена кампања, само нема санкции, вели Новаковски. Имам искуство во Државната изборна комисија, кога исто беше вака изборниот законник, ДИК се ги толкуваше изборниот законник. Тогаш имаше учесници и суди од Врховен суд во
највисокиот изборен орган, и ние имаме ситуации кога се предупредувале партиите од ДИК дека сите овие активности имаат елементи на предвремена кампања. А тоа дека не можеме да ви санкционираме, ние праќавме опомени со тоа што ќе им кажевме дека ова не е се коси со етичкиот, со кодексот. Тие се и кодексот не е донесен, па и на тоа ќе се правдаат. Јас не сакам со ова да кажам дека ДИК треба да реагира. Но ние доста го користевме еден став од член од надлежностите на Државна изборна комисија, дека се грижи за законитоста на изборниот процес. А законитоста на изборниот процес е од започнување, распишување на изборите до конечните резултати завршување на изборите. Ждрепка за распевува на локации. Државната изборна комисија засега официјално ги утврди кандидатите за шеф на државата и спроведе ждрепка со која ги распореди локациите за нивните рекламни паноа и билборди. Пакет 1 40%. Ако се погледнат ценовниците на некои од понудувачите, може да се види дека една реклама во центарот на Скопје, на пример кај Црвен крст, од 4 април до 6 мај со попуст чини до 7000 евра. Како што локацијата се оддалечува од центар, цените паѓаат. За официјалната кампања, партиите ќе добијат пари од државната каса, но актуелните промотивни пораки на терен, а и на социјалните мрежи, се на нивен трошок. Дополнително и виртуелно се случуваат црни кампањи на кои не им се знае нарачателот, иако не е тешко да се предпостави. Македонија како држава не може да биде позеницата на големите светски играчи. Ние како папагали само повторуваме. Комуникологот Сеат Џигал вели дека моментално се води на сочувачка кампања. Не е спорно дека се работи за PR трикови кои што се на граница на етичноста, во смисла дека се избегнува транспарентност во комуникацијата со јавност, особено за така важен обществен процес како што се изборите. Значи, од стручната фела секој ќе ви индицира дека навистина е многу важно луѓето кои што поставуваат јавни пораки во склад или пред самата кампања транспарентно да го посочат своето авторство, за да знаеме кој е тој. Значи, ако вие како некој фактор се обидувате да влијате врз јавноста во нивните политички одлуки во очи на изборите, треба транспарентно да го посочите тоа. Негативни кампањи има и во многу поразвиени демократии, вели Џигал, но тоа е меч со две острици. Крајната негативна последица е што неопределените гласачи се демотивираат, значи се прекинува еден отворен демократски процес каде што сите ќе го искажат својот став на избори. Овој вид на доминација на негативна и црна кампања практично ги демотивира неопределените гласачи да спадне да речеме излезноста, мотивираноста на луѓето кои што не се партиски поврзани да ги искажат своите ставови и својот избор на изборите кои што следуваат. Во таа смисла тие се лоши за демократијата и за демократските стандарди во земјата. Изборната кампања пред првиот круг на председателските избори ќе трае од 4 до 22 април. За парламентарните пак ќе почне на 18 април и ќе тече заклучно со 6 мај. Со оглед на тоа што роковите се само на хартија, ова во превод би значело дека додека не настапи изборниот молк на 7 мај, континуирано со различни техники ќе продолжи пропагандното партиско бомбардирање кое веќе на големо е започнато. Thank you.